Штип Берово и Свети Николе се три од 13 општини во државата каде ќе се доделува државно земјоделско земјиште. Вкупно ќе се распределуваат 1420 хектари, распределени во 23 парцели во вкупно 13 општини. Станува збор за атрактивно земјиште за чие давање под закуп. Услов ќе биде не само пријавување примерно производство, туку и доставување бизнис план за инвестирање во преработувачки капацитети. Например, доколку се одлучат за подигнување на долгогодишен лозов насад, ќе треба да инвестираат во винарија. Или конкретно, освен за долгогодишни насади, овој оглас е наменет за изградба на објекти за примерна обработка на земјоделски производи, како што се винарии, кланични капацитети, центри за преработка на овоше и зеленчук, откупни центри, млинови, оранжерии и други објекти тесно поврзани со земјоделското производство. Намерата на Министерството е да ги потекне земјоделците и комбинатите да инвестираат повеќе во производството на храна и земјоделието да го зацврсти како стратешка економска гранка. Дел од тие напори е и неодамна распишаниот оглас за давање под закуп на земјиште до 3 хектари, кое се наоѓа на така наречените неатрактивни локации, односно на поголема надморска височина. Такви парцели се нудат во Штип, Берово, Виница, Делчево, Кочани, Пробиштип и Свети Николе. Сепак, за вистинскиот развој на земјоделието, освен државата, необходен и поголем ангажман и на општините, сметаат земјоделските асоцијации. Овде веднага министрот иницира огромна улога на локалните заедници, што подразбира давањето на земјоделското земјиште од таков карактер во повисоките места. Подразбира веќе креација на стратегија за изградба на локалните патишта. И веднага тука се наметува она прашање, дали сме воопшто, нели, во една состојба да креираме целокупна стратегија за развој на регионот. Инаку земјоделието лани во вкупниот бруто домашен производ на државата учествувал со 55,6 милиони денари, што е 7,9% од вкупниот БДП. Во првиот квартал од 2018 година, земјоделството учествува со 6,6% во бруто домашниот производ, што е раст од 5,1% во однос на истиот период лани, кога процентот бил 1,5%.